Наоѓаме пред Собранието на Република Северна Македонија, за да го обележиме денот на 27 април 2016 година, кога го соборивме режимот, 10-годишниот режим на Груевски и на Ахмети. Ако се сеќавате, пред една година ние поставивме еден камен со натпис 27 април 2017 година. Тогаш претседателот на Собранието, господинот Талат Џафери, кој беше избран на истиот ден, ни вети дека тој камен ќе стои како знак на сето на свртување на земјата кон НАТО и кон ЕУ и на потсетување на паѓање на тој, соборување на тој режим. Меѓутоа, денеска, една година потоа, користиме приликата јавно да го прашаме што стана со неговото ветување и каде е каменот. Тој камен и денешниот ден се символ, не потсетува дека се символ на едно жртвување, дека се символ на исчекорување на оваа земја кон НАТО и кон Европската Унија, не потсетуваат дека тука се бранеа демократските вредности, меѓутоа, истиот тој ден не потсетува и на бегството на Али Ахмети. Али Ахмети, кога се случуваа битни настани и кога се одлучуваше за иднината на оваа земја, го немаше. Се поставува другото прашање за господин Талат Џафери. Дали тој символ на бегство на Али Ахмети всушност го спречи за да го постави символот што ние го дадовме пред една година пред вратите на Собранието? Благодарам.